Во сите региони во државата започна расадувањето на тутунот, што е една од најтешките фази во тутунопроизводството. Практично, нема семејство со поголема површина тутун во овој период, а да не ангажира аргати. Дали садењето е макотрпна работа? Целиот процес на тутунопроизводство е макотрпна работа. Самото расадување е малце посложен процес, кај што треба повеќе луѓе, бидејќи денес тутунопроизводството е со машини се сади целосно и во зависност од машината се потребни повеќе аргати. Дали има аргати и колку чини нивната дневница годинава? Да, аргати има и истите тие ланските, значи, и сепак цената на дневницата е зголемена, некаде со 20%, се движи некаде во зависност од колку работни часови во денот ќе сработат, некаде околу од 2 па до 2,5 и така натаму денари. Во споредба со лани, аргатите се поскапи за 20%, што битно влијае на крајната цена на тутунот. Дали овие високи цени на аргатите ја креваат и крајната цена на тутунот? А овие трошоци ќе ги крена реално многу производствените трошоци за производството на тутун, а дали тоа самите тутунопроизводители на крајот при нивното носење на тутун ќе го добијат, тоа не важи многу, али сепак трошоците ќе бидат многу кратно зголемени. Ланската реколта на тутунот беше катастрофална за производителите, но на крај добар дел од тутунопроизводителите останаа задоволни од откупните цени и субвенциите.